Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и да погледнеме какви содржини подготви нашата екипа за денес. Песно «Живот е мој» од Профа Бенд ќе се добие и спот. Видеото се снимаше на неколку локации во Кичево, а во соработка со им продукција. Инаку, песната звучи навистина прекрасно, а истата беше изведена на овогодинешното издание на Лешочкиот фестивал. Профа Бенд снимија спот за нивната песна која носи наслов «Песно «Живот е мој». Тие при интервју за НТВ истакнаа дека се презадоволни од снимањето кое се одвиваше во прекрасна атмосфера на неколку интересни локации во Кичево, а во соработка со им продукција. Спотот го снимавме на неколку локации и тоа бевме во нашиот нов ресторан и хотел Доправа, значи Атва Резиденс. Да ги поздравиме, душа на крај ќе поздравиме сите, потоа куќа на уметноста и во овде во Домот на култура во Кичево и во галеријата, што е подобна ликовна галерија под Домот на култура. Да им се благодариме многу на сите што ни дозволија да ги искористиме нивните прекрасни локации за снимање. Јас си поминав навистина супер, екипата на НТВ беше супер и соработката беше одлична, така да навистина сум задоволна од снимањето и едвај чекам да видам како ќе испадне спотот. Песно «Живот е мој» беше изведена на годинешното издание на Лешочки фестивал, а најдено низа позитивни коментари од јавноста. Така, песна ме изведовме на Лешочки фолкфест ова година. Автор на музика и текст е Милче Стојанов од група Джумбуш, да го поздравиме него. Аранжманот е мој, снимано кај мене во студио. Од Профа Бенд очекуваат спотот и песната да бидат одлично прифатени од публиката, а спотот во најскоро време ќе биде промовиран премиерно на сателитската ин телевизија.